Агенцијата за млади спорт за поканата и ние да земеме активно учество во оваа организација. Општината Кисела Вода останува отворена за сите здружени и за сите организации, со што ќе се подобри живење, секојдневното живење и на граѓаните, и на сите, сите учесници во процесот. Различноста е убава. Не треба да бегаме, тој треба да ги помагаме на сите луѓе без разлика верска припадност, национална припадност или децата кои учат тука во училиштето да бидат златна средина. Иако училиштето не е под наша ингеренција директно, сепак спаѓа на наша територија, многу од жителите го користат ова училиште секојдневно, затоа сметаме дека треба да земеме ние учество како општина, не само во ова училиште, во другите ќе го правиме тоа секаде каде што ќе не поканат. Иницијативата ја поздравуваме со тоа што се праќа повик до граѓаните дека сите овие цел овој простор е наш заеднички, подеднакво треба да се грижиме за просторот. Сметаме дека само со директно учество на општината, но и на граѓаните имаме поголемо чувство за собственост и сите подеднакво ќе се грижиме за целата општествена собственост. Со ова сакаме да подигнеме и општествената одговорност и на приватниот сектор, и на општината, но и на граѓаните на територијата на општината Кисела Вода. Порам да изразам благодарност од сите унија кои го поддржаа, најнапред локалната самоуправа, односно општина Кисела Вода, агенција за млади и спорт, како и нели бизнис секторот, тоа е Жикол, Жито маркети, Тинекс маркети, Голден арт компанијата и архитектот Христо Јованов, кој што се подржи нели за да цело овој град да биде проектирано по сите стандарди. И место каде да се реализираат проектните активности. Бидејќи такво место немавме, значи од тука произлезе иницијативата и секако со поддршка и на граѓанскиот сектор на кој што функционира на ниво на општина Кисела Вода, тоа е здружението Аспект, волонтерски центар сервис, нашите долугодишни соработници кои што се тука денес со нас, како и волонтерите од Црвен Крст. Сега се надевам наискрено, бидејќи рекреативниот спорт е препознаен како средство за масовна интеграција на лицата со попреченост, секако и на децата со попреченост во општеството, дека ова ќе биде навистина една иницијатива која нема да застане тука и Златан Сремецки го добие своето спортско качи и ќе се створат соодветни услови за развој на рекреативниот спорт во нашето училиште. Што точно? Значи, најнапред е оваа иницијатива, која што е дел од заложбите и добрата волја најнапред на една наша соседка, морам да кажам, што живее близко до училиштето. А потоа и желба за промена, бидејќи, согледувајќи го фактот дека нашето училиште нема спортска сала. Значи, целта е да обезбедиме соодветни услови за нашите ученици да се занимаваат со рекреативен спорт во рамките на нашето училиште, односно во нашиот училишен двор. Кратко ќе изразам благодарност од мое лично име од името на агенцијата за млади спорт, од сите субјекти кои што беа вклучени во оваа работна акција, до училиштето Дотор Златен Стремец, до општина Кисела Вода, до сите невладини организации Црвен Крст, секако и до приватните компании кои што итекако земаа вклученост во оваа акција, секако и до голем број на волонтери кои денеска се јавија на повикот да учествуваат во оваа работна акција, секако за поздравување што имаме и волонтери кои што се надвор од Република Македонија, односно живеат надвор од Република Македонија, така да се надевам дека ова ќе биде една позитивна пракса каде што ќе се следи во другите општини, се со цел првенствено да ја зачуваме средината во која учат нашите ученици, секако и да вложуваме што е можно на некој начин повеќе да ги подигнеме сите оние стандарди услови на учениците во училиштата. Како агенција за млади спорт и понатаму ќе работиме подигање на условите на дечињата со одредена безразлика дали е физичка или психичка попреченост. Токму и еден од конкретно од овој проект е вложување на справи, вложување на материјали кои што ќе бидат во корист нели на дечињата со попреченост кои што учат во ова училиште Доктор Златен Стремец. Ние како агенција за млади спорт можеме да ветиме дека понатаму континуирано ќе се залагаме и ќе се вклучуваме во вакви или слични вакви акции кои што на некој начин ќе ги подобрат условите на учениците широм Република Македонија. Излегува како што вите денеска во поголем број, поддржани сме и од локални и од меѓународни волонтери како што спомна директорот, тоа се волонтерите од Европскиот волонтерски сервис, така да како организација секогаш поддржуваме иницијативи од ваков битен
битен аспект за нашето општество, така да како што повторија и директорите и градоначалникот, како што напомена, треба да се грижиме за нашите за нашата околина, поготово кога користат и деца со привилегирани потреби, како и младите луѓе од населбата, треба се големо посвеста на граѓаните дека ова каче сега беше во оваа фаза ќе биде на едно повисоко ниво, со повиша опрема, така се надевам дека заедно ние како здружение граѓани и со локалната самоуправа ќе работиме и на зголемување на свеста на младите луѓе, на граѓаните дека треба да се чуваат овие работи како наша лична собственост. Позитивно, убаво е ова. Да. Облечи го, тоа се облечи. Ајде, твој дон.